им го честитам денешниот ден, 17 март, на крводарителите на град Прилеп. И по тој повод денеска ќе поделиме осум признанија за 50 дарување крв и 18 признанија за 25 пати дадена крв. Па во Прилеп отприлика имаме некаде 3000 крводарители према бројот на населението. Традиционално на 17 март, на Денот на крводарителите, локалната самоуправа во соработка со Црвениот крст се доделуваат плакети и благодарници за сите крводарители кои јубилејно дале најмногу крв во текот на годината и минатите години. Прилеп претставува еден од најхуманитарните градови во однос на крводарителството и исто така имаме илјадници крводарители кои што во различни пригоди во текот на годината и годините наназад дарувале крв. Дарувањето крв значи спасување на живот и тоа е најхуманото нешто што може еден човек да го направи. Понатаму ги поттикнувам сите граѓани да организираат што повеќе крводарителски акции, бидејќи навистина тоа, како што кажав, не само што живот значи, туку е и добро за организмот на сите оние што даруваат крв. Ние имаме одлична соработка со Црвениот крст, со крводарителите и со сите невладини организации кои ја опфаќаат оваа проблематика и секогаш го поттикнуваме ова крводарување да биде на што повисоко ниво. Јас сум Ремеска Ѓорѓе, имам дарувано 50 пати. 50. Имам уште како ученик, војска, работев 30 години во Бајнаро, и во Бајнаро, и во Црвен крст, и во акции, и во се. Имам учествувано 50 пати до сега. А, таа е на хумана. Хумано се спасува живот, може некош ќе ти затреба и на некој друг, и на фамилијата, може и затоа дарувам крв. За прв пат започнав, значи, да давам за време во војска кога бев и да имаме два дена слободни и дадов тогаш крв и од тогаш наваму почнав да давам крв. А зошто почнав да давам крв? Затоа што кога како мал ја скршив ногата, паднав и имав потреба од крв. Тогаш вујко ми, еден комшија, ми даде доброволно крв и јас сметав дека од тогаш имам потреба да давам крв веќе редовно, за да ја спасам некој како што ме спасиле и мене. И од тогаш наваму веќе почнав редовно да давам крв, а дали имаме спасено некого, не знам и немам информација, ама сметам дека има. Сигурно, затоа што веќе за 50 пати сигурно на некого искористена е мојата крв. Како долгогодишен крводарител со 90 пати дарување крв, сакам да ги поздравам сите крводарители во градот, да му го честитам празникот, воедно да му пожелам добро здравје и среќа. Сакам да искористам оваа прилика да напоменам како најактивно друштво од градот, да ги поздравам нашето збратимено друштво Застава наменски производ од Крагуевац за нашата соработка што имаме со нив 20 години. На 7, 8, 9 април ќе имаме дружење како и секоја година. Моментално сега Друштвото на крводарители при Тутунски комбинат брои 115 членови, од кои активни, да речем, имаме од 80 до 90, кои се јавуваат стално на сите акции доброволно организирани од страна на Градскиот Црвен крст и од Трансфузија Прилеп. Започнав да давам на мои 17 години, имам даено 30 пати. Мислам дека е добро секој граѓанин од нашиот град да дава крв, привидејќи таа најскапоцената течност и да се стимулира граѓаните на некој друг начин, на некој поубав начин, за да може повеќе граѓани да дава крв. Името и презимето само? Јагуриновски Гоце. Продолжувате и понатаму да дарувате крв или како ви е ова? Продолжувам да давам се додека можам да давам крв. Како е сега планот? Со ред имаме.